Струмица денес го празнува Денот на заштитниците на градот, светите 15 тивериополски свештеномаченици. По тој повод во црквата што го носи името на заштитниците на градот Струмица се одржа и светата божествена литургија со која чино началствуваше епископот нишки господин Арсений, во сослужение на митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, митрополитот Струмички господин Наум, епископот Делчевско-Каменички господин Марко и епископот Стобиски господин Јаков, кој имаше негово обраќање. Во име на нашиот свет владика митрополитот Струмички Наум, да му заблагодарам на епископот Нишки господин Арсений за неговата братска љубов што дојде и што направи радоста наша да биде полна денес и да се собереме сите заедно на чело со светите 15 тивериополски свештеномаченици, со Мајката Божја, со сите свети на црквата, околу Богочовекот и Спасител наш Исус Христос. И благодарам на браќата архиереи, високопреосветениот митрополит Тетовско-Гостиварски Јосиф и нивните преосвештенства, неговото преосвештенство епископот Марко Делчевско-Каменички, што се исто така меѓу нас. И секако му благодарам на Бог заради тоа што денес стоиме сите тука, живи и здрави. И му благодарам и го молам воедно така да стоиме цврсто во верата, како што стоеле светите 15 тивериополски свештеномаченици, и заради нивни свети молитви ние го сочувавме и преданието, и верата, и покрај се, покрај сите историски прилики и неприлики, ние сѐ уште го читаме православното исповедање на верата, се држиме за светите 15 тивериополски свештеномаченици, за нивното маченичко сведоштво со крв и се држиме за Господ и за црквата Негова. Не престанувајте да ги спомнувате и да ги призивате во вашите молитви светите 15, оти ние сме, како што реков и за Свети Климент, за нас Струмичани особено тоа значи, ние сме нивен удел, ние сме нивна награда, ние сме нивна слава, какви да сме, а сите знаеме за себе какви сме. Но ете, тие се наши заштитници и покровители, не сакаат и се молат за нас пред Бог такви какви што сме. На светата божествена литургија денес присуствуваа градоначалникот на општина Струмица Костадин Костадинов со членовите на Советот на општина Струмица, градоначалникот на Кукуш, Грција, Димитрис Кириакидис, директорот на Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи, Даријан Сотировски, и голем број верници.